Кога ќе кажам Марина Мјаковска, тогаш оние што ја сакаат поезијата, ќе ве дефинираат преку неа. Тоа е она што приватно ве определува, тоа е она во кое што се наоѓате во моментите кога сте своја. Но професионално, всушност, работите нешто сосема поразлично од поезијата, но е сепак поврзано со литературата. Ова е вашиот научен труд и се вика модели на родовата идентификација. И преку него, всушност, давате некои нови тези поврзани со македонската литература. И всушност, каква е содржината на оваа книга? Модели на родовата идентификација е мој магистарски труд, односно тоа е една научна монографија, која што е интердисциплинарна, се занимава со аспектите на културологијата, книжевноста, компаративистиката и родовите студии и истражувања. Како што кажува и самиот наслов на оваа студија, акцентот е ставен на одредени родови прашања и проблематики, бидејќи јас во оваа студија дефинирам два модела на родова идентификација, стереотипен модел и субверзивен или трансродов модел на родова идентификација, а оваа студија има теориски дел и апликативен дел, односно анализа на книжевен корпус од македонската современа и актуелна книжевност. И целта ми беше да покажам дека македонската современа книжевност е во дослух со современите книжевни тенденции. Значи, може ли малку подетално да ја образложиме целта? Зошто, всушност, се решивте токму ова да биде акцентот на вашата научна работа? Па, како истражувач, секогаш предмет на интерес ми се некои неистражени теми, неистражени прашања. Од секогаш ме интересирала родовата проблематика, прашањата од аспект на родовоста. Па токму затоа во моето истражување тргнав од телото како клучен пункт на истражување. Антропологот Ентони Кени го дефинира човекот како живо тело од одреден вид. Телото е его простор во кој што ние живееме. Идејата или истражувачкото прашање ми беше дали телата треба да ги гледаме како медија или мегапростор. Идејата и мојот одговор на ова прашање е дека телото не треба да го гледаме како медија на биолошки рестрикции, туку треба да го гледаме како мегапростор на културата. Односно, секое тело е полово и родово специфично тело. Па, на тој начин доаѓаме до родот како една категорија, која што ги анализира класите, расите, афелацијата, севкупноста на еден културолошко социјален статус на човекот како битие, како интерактивно битие во обштеството. Па, при тоа, анализата во оваа студија ми тргнува од анализа на одредени полови и родови улоги, бидејќи постојат одредени разлики помеѓу категоријата на полот и категоријата на родот. Па, при тоа, родот е една перформативна или изведбена категорија, која што покажува каква улога има одреден човек или одреден маж или одредена жена во одредено обштество или контекст. Па затоа, врз основа на анализата на половите и родовите улоги, изделувам два модела на родова идентификација кај луѓето. Изделувам стереотипен модел на родова идентификација, каде што биолошкиот пол е равенство со категоријата на родот, како машко или женско однесување. А субверзивниот или трансродовиот модел е покомплексен модел и тука немаме равенство помеѓу биолошкиот пол и родот, туку говорам за одредена перформативност, односно флуидност на категориите мажественост и женственост во поведенијата, односно однесувањата на битијата. И кои се авторите и делата кои што ги вклопивте во анализата за родовата идентификација? Интересно е тоа што јас секогаш ја истражувам македонската книжевност, ги следам актуелните македонски дела и автори. Па, интерпретативниот дел од оваа книга е насочен кон анализа и интерпретација на романите Индиго Бомбај од Јагода Михајловска Георгиева,
и скриена камера од Лидија Димковска, преку анализата на овие романи го прикажувам првиот модел, односно стереотипниот модел на родова идентификација, а преку романите «Планета на неискуството» од Гоце Смилевски и «Помеѓу» од Ирена Јорданова, покажувам едни нови книжевни тенденции, еден поинаков модел на текст, кој што е прикажан преку вториот модел на родова идентификација или субверзивниот или трансродовиот модел на родова идентификација. Идејата ми беше да се задржам на одредени дискурзивни аспекти, односно, тука во оваа студија, во третиот дел, говорам за стереотипна дискурзивност и субверзивна дискурзивност. Токму овие автори, романи кои што јас ги обработив во оваа книга, се, да кажам, современи модели на текст, односно, тоа е еден феминистички модел на текст, еден феминистички дискурс, кој што дава една отвореност према родовите прашања, односно прифаќање на различноста и другоста. Идејата е дека имаме толку родови, колку што имаме луѓе со различен род. Значи, може да ја дефинираме всушност македонската современа литература како литература која што е отворена во истражувањето и во представувањето на родовите прашања и перспективи. Да, говориме за една отвореност со тие актуелни и современи тенденции. Дали низ овие примери кои што сте ги анализирале и сте им дале научен темел, може да се направи споредба со предходна генерација автори и да се најави или да се дефинира одредено позитивно отстапување во однос на родовата идентификација? Да, направена е една разлика со тоа што е предходно создавано како творештво, затоа што сметам дека предходните автори создаваат еден традиционален модел на свет, односно една модел кој што ја следи она стереотипна хиерархиска шема на црно-бела матрица во пишувањето, и дека сега овие автори со овие современи тенденции создаваат еден феминистички модел на текст кој што се интересира за родовите прашања и тоа создава една отвореност или позитивен аспект во пишувањето.